Поради неисплатени давачки кон државата, 1200 земјоделци, од кои околу 400 од источниот регион, останале без субвенции. 50 денара да имаш дуг, немаш субвенции. Беа автоматски одбиени од субвенции, немаа право да добијат субвенции. Каде земјоделците најчесто заглавуваат кога во прашање се давачките и субвенциите? Неисплатени пашарина, неисплатена водарина, концесии за користење на земјоделско земјиште во државна сопственост и радиодифузни такси. Поради ова, Асоцијацијата на земјоделци со конкретен предлог како сите што обработуваат земја и чуваат добиток, субвенциите да ги добијат. Не го губат правото на добивање на субвенции, туку ќе се врши пребивање во висина на долгот. Колку е долгот, за толку ќе му се намалат субвенциите, останатиот дел од субвенциите земјоделците ќе си го земат. Инаку, за 5 години за субвенционирање на земјоделието се предвидени 670 милиони евра, од нив 520 се веќе исплатени, а останатите 150 милиони евра земјоделците ќе ги добијат оваа година.